Без поголеми изненадувања помина спортскиот викенд за представниците од Кочани. Сите екипи постигнаа победи, без оглед дали играа на домашен терен или гостуваа. Во првата македонска фудбалска лига за жени се одигра 8-то коло, во кое женскиот фудбалски клуб Кочани беше домакин на надпреварот со Конзули Юнајтед од Битола. Домашните фудбалерки ги освоија бодовите, постигнувајќи по еден гол во двата дела од надпреварот. Иако се очекуваше многу полесно да дојдат до победата, битолчанки им беа достоинствен противник, па во последниот половина час од играта имаа и неколку сериозни шанси за гол. Сепак, до крајот на средбата, тие не успеаја да ја затресат мрежата на домашните голмани Костова и Чакмаковска и конечниот резултат гласеше 2:0. Идниот викенд се игра последното 9-то коло од есенскиот дел на првенството. Кочанските фудбалерки, кои со 21 бод се на второто место на табелата, гостуваат во Куманово против последно пласираната екипа на Речица. Во првата пинг-понгарска лига за мажи се одигра петото коло и тоа донесе нови 2 бода на екипата на Кочани. Нашите пинг-понгари гостуваа во Скопје на надпреварот против Студент и забележаа победа од 5:2. Со таков резултат, тие го поправаат бодовното салдо по поразите што ги претрпеа во второто и третото коло и во моментот со 6 бода се наоѓаат на четвртото место на табелата. Во наредното 6-то коло на домашен терен ќе имаат тежок меч против екипата на Младост 96, која се бори за врвот на табелата. И во првенството на третата кошаркарска лига за мажи се одигра петото коло. Екипата на Баскет Дино играше на домашен терен против Црн Дрим од Струга и беше поуспешна, победувајќи ја со 10 коша разлика. Крајниот резултат од надпреварот беше 75-65, со што кочанските млади кошаркари успееа да се задржат во средината на табелата. Следното коло тие повторно играат дома против нивните врсници од Феникс 2010. Младите кошаркари на Баскет Дино пак во младинската М18 лига група Б3 гостуваа во Скопје на средбата против Академија. Претрпеа убедлив пораз од 85-60, иако на полувремето разликата беше само 6 коша. Во следното коло како домакини тие ќе ја пречекаат екипата на Милановски.